Ќе има минимално намалување на цената на струјата, најавуваат од Регулаторната комисија за енергетика. Подготвителната седница за цената на електричната енергија е закажана за утре, пошто е најавена пресконференција на која претставници на Регулаторната комисија за енергетика ќе објават колкаво ќе биде намалувањето. Како што информираа денеска од Регулаторната комисија, компанијата ЕВН побарала зголемување на цената на струјата за 9%, ЕЛЕМ побарале намалување за 1,5%, а МЕПСО не побарале ниту зголемување, ниту намалување. Новото раководство на Регулаторната комисија за енергетика најавува и преоценување на мрежните правила за дистрибуција на електрична енергија, со цел да се намалат трошоците на потрошувачите за приклучување. Домаќинствата во општините каде има донесено детални урбанистички планови, вообичаено плаќаат околу 500 евра за приклучок, а во општините каде нема детални урбанистички планови, цената за приклучок е далеку повисока. Во однос на либерализацијата на пазарот на електрична енергија и стекнувањето на правото на домаќинствата од следната година да купуваат електрична енергија на слободниот пазар, од Регулаторната комисија за енергетика појаснуваат дека се работи за право, а не за обврска на домаќинствата. До септември треба да биде објавен и тендерот за избор на универзален снабдувач на електрична енергија и на снабдувач во краен случај. Критериумите за тендерот се работат заедно со Секретаријатот на Енергетската заедница и се очекува до втората половина на јули во најголем дел да бидат подготвени и доставени до владата. Очекувањата на Регулаторната комисија за енергетика се доколку има конкуренција да има и намалување на маржите.